тоа егзистенцијализм? Што прави тоа егзистенцијалистот? Зима пари, ете што праве. Истерувач духова, бе, ги брка од куќи, само професионално, без да го шлапоса инспекторот со лопата. Пансион Преспав? Да, повелете, како може да ви помогнеме? Тоа прашање е како јас можам да ви помогнам. Бев повикан. Видул Колевски. Практичен егзорцист и хигиена на енергијата. Господине Колевски, очекувавме ве. Момент. Стрелец, така? Неточно. Змислев на подзнакот, инаку Водолија. Не баш. А вие, јарците, стално ли сте така дрски, а? Е, ако наплаќате од саат, да ви кажам, па да убрзаме. Леле, кажаш како шкорпија. Од кај знаевте? Ајде ви се, молам, па јас имам детални записи за секого во Акашовите белешки. Само треба да знаеш да ги читаш, да ги толкуваш. Еве, јас тоа го правам со третото око. Знаеш, бе, кога јалам онака, кога голтам поголем залак, е, тука ме блокира. Тела, дали ќе бидеш фин, ко што не си убав, да ми ги форвардираш сите писма од миналиот ден, обаче? Значи, како зборуваш, човек да помисли дека сите академци сте од Драчево, алал бе. Дај писмата, бе! Јелена, готова ли си за работната срешта? Бе, јас сум родена готова. Јас сум готов за денеска. Ти си готов скроз, ако не останеш и втора смена. Ако сакате да почнете бизнис со селски туризам, треба да почнете од изворот. Мислете како што мислела баба ви. Абе, да мислела баба ми, немала у Драчево да се омужи. Трябва да тръгвам, јали знае, имам работа, но после ще ти се обадя да се видим и бъди добро момиче, покажи му другите помещения, нали? Ма разбира се дека ще му покажам се што иска. Ќе реновираме, а? Види, ја би почнала од ова санитарниве јазли. Види, јас не сум водоводџија, јас сум уметник. Океј? Шо као, сликаш нешто? Многу изгледате граѓански. Дури мало граѓански. Па Драчево е мал град, али за тоа село Извор ти е Париз. Извини, Славче, само да прашам, до кај сме со тоа моето бонусче? Се исфрлив од прашина. Ја исфрлила од нервозитет. Башка, кожава ми е чувствителна. Затни се, бе! Willkommen, mein Lieber. Извини, ја малку незгодно време. Каде гори, Јелена? Кај гори? У цел свет гори. Wirklich? Почнала Трета светска војна. Е, па така некако. Али не се секирај, овој пат вие Германците не сте криви за тоа. Danke Gott. Кој сега крив? Мажите. Менен? Море, сите се ѓубриња. Јелена, тебе твој маж оставил, ти нормално разочарана. Не ме оставил он мене, него ја го оставив него. Слушај, Ула, ја мислам дека е време ние жените да се обединиме и ова што се дешава у Преспав, а бре, да го пресликаме, у цела држава да го пресликаме. На што дешава Преспав? Како што, ма? Газдарица, жена. Оперативен менаџер, жена. Тоа никад не било? Било како не било. Ја газдарица била. Бе, тоа е друго, бе, срце. Браво. Тугу, откаде си ми позната? Ти онај рецепционерка ли беше? Е, беше, беше. Сеа сум оперативен менаџер на пансионот. Аха. Е, овакој. Од вас ми не треба ни извинење, ни смештај на ваш рачун, ништо. Ја можу да дојду, али кад ќе дојду, тој ќе биде у службену посету како инспекторка. Е, тга сте надрљале, да не кажу, а ќе кажу нај... Е, ова е жена со став, бе. Види ја, карпа. Може да влезам малце? Фала. Вакви, бе. Entschuldigung, Јелена. Ја мислам треба повлечеме видео. Зашо? Аба не може ние компромитираме светска акција, само ние бидеме во тренд, тоа не добро. Е, затоа никад свет нема да станеме, бе. Ќе си останеме Балкан ради такви жени ко вас без... Ајде, бе, ја најдов со кој пенинмизам да терам.